Катерина Стеановска Дисковска, вие почитувани гледачи, во следниве 30 минути ќе се дружите токму со нашите домакини. Екипата на Нешто Плюс е на пат, значи, кон Кавадарци. Се наоѓаме на автопатот пред Велес. Ќе го посетиме во Кавадарци домот на Зоран Дамјанов и секако ќе откриеме интересни нешта за него, па затоа покана останете со нас. Зоки, здраво. Здраво, како сте, Кате? Добро, еве малку по патувавме меѓутоа. Добро дојдовте. Овој композиторот во Ристо Вешков, неговата сопруга Цветанка, така. Значи здраво, јас реков малку ви доцниме затоа што застанавме. Нели со нашата екипа на неколку места, интересни места, интересни кадри да снимиме за да видат и гледачите дека навистина сме биле во Кавадарци. Па јас да ве поканам прво, јас сум исто и комшија на композиторот Вешков. Живеам тука, да одиме прво по едно кафе кај мене дома. Така, во сред центар, значи до Пазарчето сме. Во сред центар до Пазарчето сме, па ќе се вратиме назад, кај господинот Вешков, композиторот мој, так. И ќе се подружиме и... Така, ти кажеш дека пошто... твојата сопруга чека, треба да оди чека, на работа, треба да оди на работа, тука си дечињата, по едно кафе, по една ракија и се враќа. Така, првиот дел, значи, ќе го направиме кај тебе дома, да видат нашите гледачи каде живееш, така? Да. Ајде, одиме. Ајде. Мојата љубов е цвет, цвет што пленува, цвет што дарува љубов, љубов најверна, твојата насмевка мила, цвет рад душа немирна, разве се ума. Нашата дружба, почитувани гледачи, во оваа емисија на Нешто Плюс, значи, започнува во домот на Зоки Дамјанов. Зоки, уште еднаш здраво, официјално. Здраво. Ти благодарам што еве на нашите гледачи ќе им... Благодарам. Значи, ќе му возможиме да открија дел од твојата интима, да ги видат твоите деца, твојата мајка, твојата сопруга и нешто повеќе да дознаеме за тебе. Во овој стан овдека, значи, во центарот на Кавадарци, рече, пред два месеци сте вселени, значи, да. Ново вселен, па и ако има нешто недостаток, тоа е затоа што нема завте време, нели? Да, да, баш. Меѓутоа, гледајќи вака, добро сте се средиле за два месеци, добро, добро. Сте успеале. Зоки, еве, да ни ги представиш, значи, твоите дечиња. Тоа се моите златни дечиња, фала му на Господ. Близначиња. Близначиња, Јован и Симеона. Така, јас не ги знаев нивните имиња, меѓутоа, еве, и за нив имам подароци. Ајде, од спонзорот на емисијата Нешто Плюс, Тримакс, повели злато, ајде, за Јован. Татичко. Убави, еве, бро, ајде, крупчиња, татичко. Забава со букви, нешто што ќе треба, па со бројки. Леле, ги носите вие. Да, да ќе ги покажувате. На другаче. Дупло има? Да, еве повели златичко, ти се викаш? Мамо, кажи како се викаш сето? Симеона. Слушнах јас, многу убаво име, ете и за Симеона и за тебе. Еве, повелете, гледајте ги, важи златичко? Има мамо проблема со тебе. Значи, твојата сопруга, ти ќе ни ја представиш, па таа ќе ни каже нешто? Да, мојата сопруга Мери Дамјанова, моминско презиме Чурчиева. Колку сте во брак, Мери? Во брак 11-та година. Така? А заедно 16-17-та година веќе. Значи одамна? Одамна. Да. Тука и твојата мајка, најстариот член, да, дојде да не дружи, а твојот татко ти каже дека не е тука на Тиквешко езеро, па ќе им го покажеме од фотографиите на нашите гледачи. Како ви звучи како син? Одличен, супер, немам... Немам што да се пожалам од синот, фала Богу и од знаата, имам и черка и зет. Комплет од детство сум задоволна. Така. Како родител сум задоволна од детство. Добро, добро. Понекто за никого нема биди искрен. Добро. А, добро, Зоки знае да залута, ама така му е професијата и се навикнавме на тие. Значи оправдано малко. Да. Зоки, ајде твојата лична карта, значи кога и каде си роден? Роден сум 8 март, значи денот на жената, во Кавадарци, 74-та година. Почнав со музиката да се бавам од моите 7-8 години, значи од
седма година. Поздрав Еве, да изкористам прилика да го поздравя мојот драг учител Стефчо Волчев. Свирев хармоника, имам освоено во нижо музичко втора хармоника во Македонија, класика. Потоа продолжив средно музичко во Скопје, свирев тромбон. Со хармониката продолжив бев како мал, значи на моји 16-17 години, личен хармоникаш на тоа време Джоко Дончев, Сузана Спасовска, еве да ги поздравам. А моите први песни што почнав да ги пеам, тоа беше од композиторот Лјупчо Трајковски Фис. Беше по инцијатива на Наум Петриски. Значи почнавме да се дружиме, бев мал. Збиравме хармоника да се купи, ово оно намче ми вели сега негов акцент, мораш да пееш. И така испеав првата песна Кажи Магде, исто на филиграни испеана. И со таа песна почнав како пеаш. И морам да кажам една благодарност до Наумче Петрески. Ние до ден денеска многу се дружиме, одиме и на Тиквешко заедно. Така. Што после тоа дојде дуетот со Благица Павловска, кога би знаел каде си. Сите како да, да кажам, ми се поклопија дуј, коцките. Така. Сите те знаат од тој дует. Така. Да. Зоки, ти ми отиде во кариерата твоја, меѓутоа јас сакам малку да се вратиме на назад. Значи, основно училиште каде имаш завршено? Во Кавадарци. Така, во кое? Во Тошо Велков Пепито. Така, еве мајка ти е тука, како беше како ученик? Како ученик беше добар, многу добар. Така? Значи, да. Сакаше да учи? Да. Обично машките и не сакаат. Но... До четврто, од пето до осмо беше одличен. Ето, значи се поправил контра. Па, беше по надпревар, дека да, беше и многу добар математичар. Па да, го пративме на надпревар, надвор и топка и фудбал играше со децата и од комшиите девојчето вика, Зоке, нели одиме на надпревар? И он отиде на надправо, го заборави. И кога се врати со награда, ние в джаше ни викам, како брезоран ти награда? Да, математика. Математика. Средно каде заврши? Во Скопје, МБУЦ, Илија Николовски Луј, тромбон заврши. Браво. Факултет се запиша? Се запишав, прекинав, али здравје Боже, сакам пак да продолжам. Аха, каде се запиша? Музичка? Музичка академија, исто во Скопје. Така, еве Мери, ќе прашаме дали твоите дечиња, значи вашиве односно, дали имаат во себе нешто наследено од Зоки? Затоа што ти како мајка нели највеќе внимание им посветуваш на нив и си со нив. Па овака, дали има дарба во нив? Ќерката веќе уште од многу помала покажуваше и покажува доста талент спрема музиката и во пеење и во играње. Синот исто така сака да пее и да игра, меѓутоа не е толку талентиран во тој дел. Така. А каде си ти тука кога е музиката? Му помагаш на Зоке? Го слушаш? Совети му даваш или? Па мислам дека со толку време поминато со него имам доста удел и јас кај него. Да, што јас себе те познавам од многу места каде што бил тој, си била и ти со него, нели? Што е нормално. Така. А инако ти немаш врска со професија музиката? Не, со професија не. Работиш нешто со зема друго? Работам во приватна фирма кај нас во Кавадарци, Fjord Technologies. Аха. Таму сум веќе 5-6 година. Работиш како? Асистент на менеджер во продажба. Така. Зоки, ти не работиш ништо друго, значи само со музика се занимаваш. Така, твојата мајка? Јас не. Не работам, чекам да дојдам до пензија, да наполнам години, иначе стаж имам. А сопругот? Сопругот исто јо. Кој највеќе се грижи за децата, кој има највеќе време? Да, највеќе време е свекрва ми. Така, задолжена? Значи бабичка е задолжена за вас да ве чува? Да? Кажи тато. Кажавте во градинка не сака да одат? Во градинка се од 11 месеци, меѓутоа сега како... Раснат? Раснат, значи малце потешко. Поготово летниот период кога се месец дена дома. Да, навикнати веќе дома, убаво име. И после малце потешко. Нормално летно време сите сакаме да одиме на одмор, да се шетаме. Па убаво. Зимно време. Зоки, како ти почнува денот? Сануваш многу рано, покренив на или? Па денот зависи како имам работа сабота и недела. Значи ако во недела работам навечер, мајка ми е тука, ги носи во градинка, пошто ја ако дојдам во петок легнам, не можам да станам во 8 саатот. И така да понеделник и вторник ми се за прилагодување до петок. Так. За да станам порно па да ја фатам дента. Така. Мислам тоа е нашиот живот музичарски, биоритмот никош не може да се поклопи. Ако работиш на вечер, денски спиеш и така. Така, некои други обврски дали преземаш во текот на денот на себе? Пазарење, готвење,
Да, готвиња, да. Готвиња, да. Да, Вокуина, уживам кога сум Вокуина. Еве, затоа од двете страни твоите две дами ги ставивме, немам мрдање, значи вистината мораш да ја кажеш. Да, да, уживам Вокуина, стварно сакам да готвам. Дарба, од кого е наследи? Па тоа од баба ми, баба Мила, тоа ми е од мајка. Таа е моментално во Ниш кај Вујко ми. Така, ќе поздравиме и неа. Ето, да ја поздравим. Она има работено 35 години во Хотел Балкан. Во Кујна и мислам дека Дарба тотал, мада и мајка ми е добра кувърка, исто работеше во МИК. Така? Во Кујна работеше, значи генот излева и стварно уживам. Е сега, после тоа во Кујна, кога влезат жена ми и мајка ми, они се знаат со садовите. Значи, они се задолжени за да го средат нередот кој што ќе го направиш те. После него, да. Така, а за пазарење кој е задолжен? Обично жена ми. Така? Додуше пазарот не ви е далеко, веднаш е тука, да. И барници, видовме, има се што треба, да. Тука. А парите кај кого стојат? Значи, кој ги плаќа сметките? Сметките невестата ги плаќа, а парите многу кратко стојат кај мене. Така? Да. Мислам, искрено... Се шегува, значи, меѓутоа, кој е задолжен за финансиите? Тоа е жена ми, така, да. Жена ми, таа е благајникот во семејството. Она е задолжена за сметките, сите тие работи. Таа е задолжена. Е, 15 години. Така. Така и успешно, сигурно, штом сте си купили, да, свој стан, не? Да, не сте, да, се вселиле во своје, сите тежнееме кон тоа. Добро, Зоки. Значи, одиме ние на вториот дел на разговорот, кај нагости, кај... Да, кај композиторот Ристо, Ристо Вешков. Вешков. Кај... Да, малку ги запоставивме, меѓутоа во вториот дел, ете така, од разговорот ќе ви го посветиме вам. Зоки ти кажа дека... Од дома кога ќе излезеш, прво доаѓаш тука, така? Да, значи, овака кате, ја се извинувам. Ова е мојот втор дом, значи станот ми е сега на десетина метри, од терасата само гледам овде. Јас на вториот дом увелам добар ден. Добар ден. Ние сме од Македонската телевизија, од емисијата Нешто плюс Окате. Сакаме нешто повеќе да дознаеме за Зоки Дамјанов, а тој кажа дека тука се чувствува најслободно, дури поубаво, отколку дома? Да. Послободно, така? Послободно, да. Така, значи се што имаш да признаеш, ќе признаеш овде. Да, композиторот мој Вешко кажа, се осеќам како риба во море овде. Така? Да. На свој терен. Значи често доаѓаш, денот ти поминува, ти рече не во везење гублени, туку токму во седење, дружење, салатичка, ракиичка. Така, па првото утринско кафе, значи дечките одат во градинка, мајка ми ги носи, после утринското кафе го правам дома. Потоа идам, морам да кажам дека чекаме 12.00, некогаш, така, може и стрелка, така у 11.20 се поместуваме на 12, иде салатичка, ракивче, после скарата ни е овде, значи, винце, и после музиката и така. И многу е добро што ми е близко, на десетина метра сум дома, кога што треба, значи, за дома. Значи, кога идете по Барамери, да каже, да, каде си дома сум? Дома сум, да. Во секој момент можеш во дворот, да летнеш, ете, така, исто така, да си, да, во дворот. Зоки, знаеш ли да им подпевнеш тука или? Па да, иде ситуација кога пиеме винце, значи после скарата, да, се дружиме и доаѓа и до музика. Значи и до музика, што им подпевнуваш? Еве едно рефренче најчесто што барат, еве тука се твоите пријатели, сите не дружат денес, па еве за сите нив и секако за гледачите на Македонската телевизија, нешто од срце, па, на вистина што го пееш овде како да, го. Да, па јас мојата кажав еднаш лична карта и тоа ни е хит на ресторанот Бисер. Цветанке моја, цвецина љубав, цвет што еднаш су ти.